Австрискиот КТМ ја обнови својата Дюк едноцилиндрична серија со нови изданија на моделите 125 и 390, а за некои пазари и 250. Тие сега располагаат со поголема сила, подобрена управливост и јасна меѓусебна диференцијација. Во исконскиот карактер на овие модели е нивната намена за себе докажување на младите по возраст и во душа возачи, што им донесе голема популярност во Европа. Ништо поголемото меѓуоскено расстојание и висината на седиштето ја подобруваат ергономијата, а агрегатите кои располагаат со 15, 31 и 44 конски сили соодветно обезбедуваат поагилно забрзување. Рамката е челична од два дела, основувањето потврдо, а системот против блокирање на тркалата при стопирање стандарден. Новиот TFT екран со своите конективни можности му овозможува на возачот да се јавува на телефон или пак да слуша музика. Најголемиот модел има визуелни елементи од Дюк 890 и 1290, додека помалите доживеат комплетен рестайлинг. Иако наликуваат еден на друг, визуелните разлики сепак им даваат собствен идентитет.